А од ноќва државата ќе биде зафатена од нови пообилни врнежи од дожд и снег. Деталите во овие вести ги дознаваме од колегата Спасе Јовановски, го вклучуваме во живо од Метео студиото. Така е, Деспина. Во текот на ноќта, понеделник кон вторник, имаме услови на нов бран на врнежи од дожд на 2000 Така е, во текот на ноќта понеделник кон вторник и услови нов бран на врнежи од дожд над 1200 метри со врнежи од снег, а во текот на ноќта понеделник кон вторник снежната граница ќе се спушти и врнежите од дожд ќе преминуваат во врнежи од снег над 800 метри надморска висина. Утре не очекува облачно и нестабилно време, повторно со врнежи од дожд над 1000 метри со врнежи од снег, но и постудено време. Во текот на денот снежната граница ќе се спушти на 600 до 700 метри и врнежите од дожд над овие надморски висини ќе преминуваат во снег со минимални температури од -4 до 6. Ваквото време ќе се задржи до крајот на оваа работна недела, односно до петок. Со многу повеќе информации веднаш по овие вести. Спасе, јас ти благодарам за оваа куса најава, секако многу повеќе за временската прогноза имаме и по завршувањето на вестите, ние одиме понатаму.